Поголем дел од Штип во среда ќе биде без вода. Причината за ова не е дефект, туку создавање услови за адаптација на филтер станицата и приклучување на хидросистемот Злетовица. Фирмата која има добиено тендер за адаптација на филтер станицата за добивање на вода од хидросистемот Злетовица, во среда ќе има еден поголем зафат, ќе поставува мер за проток на сирова вода од хидросистемот Злетовица, па ќе немаме доток на вода во филтер станицата. Според очекувањата на јавното претпријатие ИСАР, после 7 часот наутро во среда, вода ќе почнат да снемуваат повисоките зони на градот, а најдоцна до 10 часот тоа ќе се случи и со пониските. Па апел до граѓаните да бидат стрпливи, бидејќи ова што се прави е за подобро утре на граѓаните, бидејќи ќе добиеме нови 300 литри во секунда на вода, што со водата што ја добиваме од бунарскиот систем околу 240 до 270 литри во секунда, во наредните 20 до 30 години ќе немаме проблем околу водоснабдувањето. За недостигот на вода да се ублажи, ИСАР на располагање ја става својата цистерна, која ќе кружи на повеќе локации во градот. ЈП ИСАР има своја цистерна која ќе биде на располагање на оние места каде нај е потребна водата. Знам дека можеби ќе има потреба на повеќе места во градот, но секако ќе бидеме на располагање секаде каде што можеме, цистерната ќе биде пристапна, тоест вода од цистерна, за да може граѓаните или некои установи да имат вода. Адаптацијата на филтер станицата во Штип за прифаќање на вода од хидросистемот Злетовица е проект вреден 4,5 милиони евра. Со работа се започна во јули и се очекува градежните работи да траат во период од една година.